Squad. Пред последна емисија на GG сезона 1. Да ви кажам, мене блажој не ме пукјат вака, знаеки дека ќе заврши една епопеја, една... Шион паузе, тебе почија нова! Да, ама знаеш како една фаза у животот мој завршува, брат, со убаво се надам. Мислам сигурно, у ствари, шојк, мислам дека ќе завршиме со песни, со... Бобан Стојчевски, Данко Димовски, Гора Цетковски, добре дојдовте на 34-тото издание на GG. Благодарност до спонзорите Тихум, Анхоч, Сони и Геймон, како главни покровители и поддржувачи на се ова. Благодарност до IT Комака и Ситографика, исто така за она што е одоздола поддржувањето врсо вие ваквите. И нормално до нашите дома, кои што не трпеа, кои што се уште не трпат и се разбира ке не трпат. Тешко ке се извлечете, дечки, одма да ви кажам. Минатава недела ни остана неколку игрички од предходната, во која што јас морам да ја кажам се сеќавам магловито, поради имав температури, имав алергија, ми имаше фатено тогаш малце. Од полено ти беше, од полено? Не, мислам дека јадев нешто. Така? Нешто изле сусам имав пробано на ручек, да. Јадев пилешки прсти изле. Да, него кикирики. Да, и тако нешто, или кикирики, тоа е така. Киткиритки. Ни беше умрен, прекрасно си поминавме, барем така ми кажа. Много добра епизода. Супер е човекот, супер е. Значи, не забравяйте да го чекераснете и него. Можна е и сега моментот да стримаме, сега не одете, остете, после ќе одете, сега тама да дека се загреја ово она, после ќе биде поинтересно. Значи, имаме игрички за следниот, за одминатиот пат. Многу интересни, не големи, ама новости се десија ова. Прво беше, иако го зборевме, нели, уште кога излегува дека беседа направи голем бут на E3, дека барем бевме сигурни, еве, барем за мене бев 99% дека ќе биде нова Fallout. 100%. Нова Fallout. Па после тоа го ставија каунтерот на сајтот, па каунтерот им го хакна пред да се смени и сад време порано. Не, погрешка пуштија. Погрешка пуштија трейлерот. Им се пушти нешто веројатно, ако тестирали што правиа, па излезе трейлерот пред официјално. Како и да е, на моја огромна задоволство, предпоставам дека и на целиот геймерски свет, не знам човек што уопшто ја не би сакал да ја види Fallout продолжение, да пуштиме, затоа што мислам, онака, ќе почнам пење да плукам. Ајде. Peggy 18. Прекрасно ти кажа. Бате Борисов, ова изгледа многу јако. Многу ми се допаѓа дека крајот на трейлерот е како крајот на последната сезона на Supernatural. Спојлерала. Знаеш што е многу јако? Многу е јако дека на дента која излезе трейлерот, пола од луѓе во нешто паѓа, а унесе са пола као хейта. Не била добра графиката, не им изгледало баш најболје. Знаеш што е финтата? Треба да бидат резервирани затоа што позадината на оваа компанија, тоест на оваа франчиза конкретно, покаже една многу јасна приказна. Fallout 3 кога излезе, беше добра игра, ама не беше највечата работа што се појавила на планета. Технички не беше, значи технички зборамо типот на графика, на енџинот така работи, дури мислам дека беше многу багирано на почетокот, тем беше врештината. Тоа се уште е багирано. Али види, да, и уште е багирано, затоа и прават такви класика рамови. Али во секој случај, мислам дека кога излезе Fallout 3 беше, го имаше фатено бродот на
што го возеше едно време Duke Nukem Forever, кој што требаше да го добие, нели, ревайвал на нова игра, на да, стара франшиза, на феноменална, која што оваа го оправда. Да, оваа го оправда, во принцип. Иако, иако беше тоа сосем ново за разлика од старите. Мислам дека главен проблем во целата таа работа беше бегањето тоа што оригиналниот Fallout кецот и двојката беа и тоа што го нудеа, и начинот на кој што се раскажуваше приказната, Fallout тројката избега малце од целото тоа. Малце комплет. И направија нешто сосема ново. Bethesda ја правеше таа игра. Fallout New Vegas ја правеше Obsidian. И Obsidian ја направи најдобрата игра на сите време. Значи Fallout New Vegas е hands down. Искрено, Fallout 3 ми се свигеше повеќе од New Vegas. Ама морам да признаам дека на Obsidian тоа им е можеби најдобрата игра со фоллоуап на Star Wars Knights of the Old Republic 2. Да. Али тоа им беше стварно профи. Знаеш што ми е многу мене ми се свига? Многу ми се свига што менјаат град. Сега действието е во Бостон. Зошто? Затоа што сега нова територија, нови работи. Знаеш, као што беше New Vegas дистанцирана од Fallout 3, така и ова сега е дистанцирано од све. Најверојатно се случило во исто време. Ми се свига тоа многу, што по трейлеров, најверојатно ќе играш и пред да удрат атомските бомби. И као куче ќе играш. Не би требало. Би требало да има нешто работа. Тука има една работа која што малце е чудно во трейлеров и некои работи не се се уште јасни, треба да видиме што ќе кажат нитри. Fallout како игра секогаш било дека е карактерот што го играш внатре екстензија на тебе. Никогаш нема voice acting, никогаш нема, значи ти си имрсан во светот во кој што се наоѓаш. Значи во Fallout 4-ката во трейлерот карактерот на крајот збори со кучата, што е многу важен момент, значи се прави преокрет некако, значи пробуваат да направат нешто ново, што можеби ќе испадне добро, можеби ќе испадне лошо. Најверојатно ќе биде на лошата страна, земајќи ја Skyrim во предвид, која што технички беше одлична игра, али нарацијата и начинот на кој што карактерот беше вметен за светот не беше многу добро направен. Не се сложувам Данко со ова што го збориш, али јас се сложувам со двајца да ви кажам. До некаде си во право, ама мислам дека ако му дадат повеќе дух на карактерот, ако малку избегаат од тоа, што е на пример, еве го земеме Witcher за пример, каде што карактерот е веќе изграден комплетно, нема ти што градиш, што ако ти бираш што одговараш и ова се знае. Затоа го почнав мојавето со да, различно е. Дискрепанцата помеѓу Obsidian и Bethesda, Fallout 3 и Fallout New Vegas, точно. Skyrim и Elder Scrolls Online, okay. Кои што направија сосем различни работи, така, и не беа доволно добри. Останува да видиме, јас мислам дека до крајот на годината би требало ова да излезе. Сигурно, а многу исто ми е многу добро дека има убави бои. Fallout како франшиза е, се знае дека има некој филтер. Постнуклеарен филтер. Да. Па добро, они знаеш го возат она. Они имаат и мене многу ми се свига па дека они го миксаат она време на 70-те, мислам дека во Америка кешо 60 кешо, кешо како што градат кај нас подруми за Айвар, кај нив градат бункери. Да. И со тоа што они не го поминале, нели? Да. Нормално него го завршуваат со овој денеш оди најсофистицирано, нели? После 1000 години во бункер. Најверојатно киму ја бе. Не се. Сега да велам ќе знаеме, тоа е денелата после да ќе да за 15, да, не 15, 16, 17, 18 и 3. Најверојатно ќе знаеме пред тоа, пошто прес конференции да ги бидат. И тоа точно ќе можеме да луцираме кај ќе се наоѓа. Иако ја мислам дека без разлика што зборува карактерот, не мора тоа да значи оваа теза која што збориш. Зашто ви не сме долу информирани, ова се само работи, кој што први ми падна на памет момент кога гледа. Ще не трябва да изкочим едната недолу, кој што мене ми прави не описува много мерак и мислам дека трябва да изкочим. А, да. Сега. Пеги. XCOM 2. Најдобрата игра за таблет, ever, направена, да, ever, може. У историја. Која што овој пат? Значи,
Една од подобрите за PC и дефинитивно најдобра за таблет игра направена ever. И графика, и геймплей, и све, све, све како што треба. Значи, не, нема лошо ништо. Али ово... Сега да го гледаме трилера фрајер, му е за тоа Сид Мајер, колку сори голем фрајер, колко... то сега ни една утка нема направено. Нема човек, си разбира, и тоа е си прави, свеш, не, у мене со мачов шуер, мачов изне. Има много чудни работи. Зви, мачи го исече тој, деме, и после зема и пушка, и шо, деме. И со пушка, и со пушка да го исече. Да, и со пушка со ворш го исече. Да. Има многу чудни работи. Во претходната, во XCOM Enemy Within и Enemy Unknown, ти ги победуваш елиените. А вдека на почетокот на трейлерот има елиен како спасува човек. Да, да, да. Што значи дека се случило некаде измеѓу просторот, помеѓу оваа и претходната игра, да елиените победат или не освојат на некаков си начин. И сега во моментов луѓето живеат во некако си заблуда дека... Чекај, ова се точни информации или само ги спекулации? Не, ова се обзервации од трейлерот. На трейлерот. Јас прво се помислив дека се Алијанс. Епа тоа е финтата, значи не знаеме точно што се случува сега во приказната за тоа што пак ќе ти речам, ги победивме елиените ние во претходната. Да. И сега најнаши елиените се помеѓу нас. Само 70-80 години после, нели? Како да, се значи, добрите елиени, алиени. Да, значи нешто има некој некаква си разлика во приказната и тоа што се случило како се случило, а тоа со милите кој што го збориш во претходната имаше еден момент кога што многу често се наоѓаш во close quarters. И се пукате фаца во фаца. Као стоиме еден пред друг вака и се пукаме. Шо изгледа идиотски? Шо изгледа идиотски, дефинитивно. Значи, на страна от тоа дека механички предходната игра и експанзијата беа феноменални. Не, не, окей, okay, шо е нема руско, не, си работи... Невероятно, невероятно. Се работи за turn-based action tactical shooter некаков си, во кој што ти играш сквотот. Читај го што беше? Што прашува? Шо вега? Е, нагоре, праша нешто, ама не. Не ги прават да изгледат како животни, знаеш. Нагоре, оди има едно гъгъмо като това. Крени чат. Дали ги стримате како игранник? Да, па стримаме како игранник. Да, добро. Интересно да видиме што ќе се случи. Рекоа дека само за PC ќе искача. Нормално дека ќе портаат за таблети, затоа што се ќе видиме на кој начин ќе биде оптимизиран. Не разбирам XCOM ако ја искочи за PC. Тоа е најако. На Windows ја играм. Не, види, имам многу почни Windows таблети во моментов. Да, али... Исто ќе биде, јас све си мислам да ја направат разлика во геймплей, односно начин на геймплей. Не, значи XCOM, Enemy Within и Enemy Unknown, беа портани за таблети, ама беа портани за помоќните таблети, ти шо има Tegra графички... Фала богу, мислам, сега, зашто би правиле компромис, нема тука шо... Знаеш, со 2000 денари таблети играме XCOM. Знаеш што мислам јас? Исто кој што направи ја Fallout 2 од птичја перспектива 2D полигони во тројката 3D млатење, па некако ми дојде да не оствари и ова брат се мрднат комплетно од... Не, верувам, не, нема теоретски шанс. Оваа компанија прави... Оваа компанија прави, значи тук е девелопер, они не им се мешат воопшто на Firaxis. Не, Publish. Publisher, извини. Firaxis е девелопер, значи они секојаш прават трмбест игрици и прават Civilization. Да, нема теоретски шанси да биде ништо друго, финтава е со приказната само како ќе ја врзат. Не, не, ама зашто? Колко добро ќе биде, пошто прошлата, не мене, најако ми беше пазл. Искрено. Што? Не, плеот малко базата? Не... Да, базата. Како фу, менеджментот на базата ми беше најакиот момент. Кога ти секоја акција кога што правиш поминува време и како што трошиш време да билдаш работи, ако не завршиш мисии и ги притискаш елените по местото кога што доаѓат, оние ти го сформаат светот. Имаше многу добар систем со алијанси на Европа, Африка, Азија, Америка, па можеш да застанеш со едните, да им помагаш, па на нив ако им помагаш само во Африка починат или ниве повеќе глупости да прават. Имаше многу менеджмент на тоа. Како се справува со елините во целата? Упреди, сега пушеш играта на изи и ги цепиш, разбираш. Али, ако сакаш да се мучиш да играш на хард или на нешо, онда е, знаеш, цигарчето и си сееш и си размишеш, крцкаш. Пази, дификултите ми беше многу во песено, ние завршивме на најтешко првата со другариве, седнахме, мислам, стварно паметно направено, многу добро дизайнирано, се како што треба, со играва и многу ме радува. Али нешто друго исто да, ми се радува Dark Souls. Сите работи не израдува, дај за Dark Souls, ајде. Dark Souls. Dark Souls 3. Dark Souls. Им се лизна на луѓе, излегува скриншотови. Не, намерно беше. Или намерно, или не сакајки, али без разлика, знаеш. Уредо е целиот момент. Шо? Но графиката е вило, пиц-пец. Супер графиката, личи на Bloodborne. До одреден степен, на чудо... Не, а Блаци е по...
метали, по-шайни, по... Не е така да. Прдлява, како... Хамчо, за кой навивате на тие 5? Я за Secret навивам, Боба навива за Navision. Не беше тега чапа, брат, вам от Раефа в декада. Ай, там. Ау, а е Мирор, бе. А, Мирор ли е? Ау, шайзе! Чули ги намеси обчикал, не се отнема там. Окей, добро, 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 не върна, окей, окей, нека седи вака, нека седи вака. Нека седи вака. Графиката е тая, како ще е, се видя по скриншотите, ти видиме како киспане накрай вистински шо изгледа. Миязаки се врайтя на Dark Souls, он е таткото на Demon Souls, на Dark Souls и на Bloodborne, човекот си знае много добро да си работи работата. Сега в моментов е председател на From Software, значи као негова стана компанията. Заради тоа ще ги направи игрите, ако ще ги направи. Он има невероятен трак рекорд, кога ги видиш Armored Core и сите трябва да и сите са феноменални игри, много добро комбинани с годиниве. Пред много детали нема шо много да се збори, заради тоа што е ликт информация и може да се све е отворено на спекулација. Добро, ама ќе излезу 2100-2100. Ќе видиме за две недели. Ќе трябва да зборат паралелно и за Dark Souls 3-чето, и за Bloodborne експанзијата. Има некој муавет дека нема да искача за PC, што мислам дека е само бейт за да... Нема шанс. С оглед на тоа... Шото? Дека нема да искача за PC. Кое? Dark Souls, тројчат. Не верувам. Ние аз не верувам, затоа што... Най-вероятно може да платат за конзол ексклузив таймд. Да, значи, таймд, ние мислам дека напишат. Не знам, после една година да излезе на PC у некоја си Super Evil Alpha Dark Street Fighter Edition, шо пак е окей, okay, ама нема везе. Мисля дека е конкретно невъзможност, беше преди тоа што го спомнав дека е сега момента председател на From Software. Не е одлучува. Не знам како да ти кажа. Парагнаси, има огромен левериш по последните три игри кои ще ги направи. Е во позиција да може да ги, да ги команда работите. Таква е компанијата каква што е и може да си дозволи тоа да го прави, ќе видиме што ќе испадне на крај. Да. Али во секој случај е многу, многу интересна информација. Се потресов, пошто World of Warcraft 2 најави исто така. Се спатресов. Видео, вие последниве две недели, XCOM, Fallout, Dark Souls 3. Многу, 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 да, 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 да. Како што збореше Боба на, на стрим баш, дека, дека врат нешто, шо вика, врати, врати, шо вика чатот? Те поздравуваат некои што седеле со до тебе ти и Папстон. Во Скопје. Во Скопје. А, ми текне. Си купивме седевме кикириги и цели не беа завити. Овај Боба спомна баш на, на стрим, онака набројуваше колку добри изгри излегува годинава. И многу јако дека вако кога седнеме кога ги изборам, стварно многу игри излегува. Да, а не ги доживеа, а не, не ги доживеа така. Не знам зошто. Беше многу зафатен ти годинава. Не, знаеш што е работата, не можеш да, не можеш ти да доживуваш кога имаш две деца, жена, работа. Ти тек тоа, не, некако не можеш. За разлика од Лави, оваа година е... Дако No Lifer, ние ги изигравме сите, од почеток до крај и знаеш... Мислам, саме си кога има време и хейтред да играм, шо тој ще да правиме муавет, разбира, значи све сум изиграл. Да, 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 таш. Сакам сака да направам само една аналогија дека оваа недела излегува многу убави и интересни вести. Многу, да, знаеш, много. Пред, пред самиот крај на, на завршувањето на, на, на сезоната за игри, пошто нели доаѓа сега таков суф период, сезона на фестивалиот за игри, да, да. На, на комови, да, ама, у принцип, овакво... Супер е дека... До сега многу ретко ги таймирале работите за лето. CD Projekt ја таймираше вечер за ова лето. Remedy, така сега, Remedy? Не, како сега? Не Remedy, овие Batman шо ја прават, како сега? Не, Warner Bros. Добро да нема се укочи. Alan Wake ја правеше Remedy, не би. Ја таймираа за сега, нели, на 22-3, така да има игри лето колку толку онакви добри, вистински добри игри за играње, знаеш. Прошлите години не било така, се знае, E3 ке до ескени течат лиги до октомври и ноември и после починјаат. Кол оф Дјути и Нисло Спи... Само да ви гледам. На Next Gen-от и повек да работите... За гледање на TI5 се планира нешто интересно, сега нема ништо да ви кажам, пошто може да ми направат сунет. Но ако се оствари тоа што го планираме, ќе биде, мислам дека, еден од најдобрите гейминг моменти у историјата на Македонија за 2015 година. Али, да, извидете што не смееме да, да спорим. Овај, не добро. Се знаете све на време. Да, да, да. Добро, кога више спомнавме TI, награден фонд у пизду материну. Будала работа. Значи, суду добрат. Че да видиме точно колку?
прошлата година парахме повет, само што заврши тоа. Значи, заврши собирањето на пари и за ден или два починеш, или истиот ден починеш и тие. Правихме повет со Дајдо со овие, имали шанси да соберат повеќе пари следната година. И дојдовме до заклучок дека доколку дадат нешто многу по-јако од прошлата година, збориме као айтеми и такви заепанци, у албумот со само лепи стикички, еке, компетитив, ќе соберат повеќе пари, еке, уште 20, не, на пола се стигнати со собирање, зборам временски, а имаат собрано 12.712.383 долари. Три долари? Значи, тоа е... Сигурно стига до 15 милиони, значи со овие предикции, абсолютно. 100%, не се знае само дали ќе го погодат Маркот за 20 милиони. Ако го погодат Маркот на 20 милиони, тоа ќе биде на равниште со спортски настани од типот на Лига Шампиони. Да, да, NHL. Не знам, Супербол. Вимблдон има 35 милиона фунти евра награден фонд. Не, Вимблдон има 9,8. Не. Не, Ролан Гарос имаше сега 30 милиони евра. Значи тоа е онака врвот у спортот. Сингл, идеш тамо. 2 милиона зимаш прво место, своеш. Како и да е. Ментално е, ама е многу добро дека комјунитито си ја поддржува играта, да, што ја сака. Дава пари константно. Валве вика, окей, од тие пари четвртина кидат за играчите. Друго да ќе вземе ние, па шокурина горди, ние сме многу фраери. Не е битно, али многу добар систем и многу добро е поддржан. Ја не знам, ова е онака... Знаеш, тоа е работата. Колко е битно да го погодиш правиот начин на цуцање на своите... Конзумери, конзументи. Ама никогаш да не значи, ти се лютат. Ама тоа сега да кажам, значи, затоа е го правиот начин да ги цуцаш, да они не само што не се лютат, него се исекни задоволни да. За тоа што ти им го пружеш. Не, види, пази, да. Требаше еден чест да искочи сега со третиот Immortal Treasure, тоа сигурно нека донесе 3-4 милиони ладно, во моментот кога излезе Immortal Treasure од проеката. Имаат време да направат уште еден после тоа. Значи... Не, они можат сега, пошто е... Дигитално е многу по-добро од Панини, не разбираш? Златна лопата може да ти супер. Ти декви е многу. Значи нека картички да купиш, ќе даеш тоа. Не, ја многу би сакал да е хард копи да има. И лепиш? Не. Би било финта ако го собереш 250 левела. Да ти го пратат? Да ти го пратат. Абе да, ама немаш играна на Кјарбра, знаеш колку е јако. Добро, кога би собрале 15 милиони, прво место кого ќе земе? 8, 9 милиони. 8 милиони. Тоа е текст фри, значи он го покрива рамкот. 6% од прилика беше мојот, така беше? 17%? Да, значи колку му даде тоа по човек, поделено на 5, но тоа е... Многу милиони! Е па брат, че за хамбургер, за хамбургер 50 дена дневна тоа, 37 пати. Чокович и Гобринка играат, тамо се замарат 4 саата шјакаат, овие дојаат на светско, крцкаат прсти, кагарагарага, иди по кокошку, стига у финале, тепа, као њуби прошлата година, станува, му даваат милион. Джокови се зној, вежба цела година, тренира кузне колко му е тешко. Нема да девалвираш, ректорски спорт. Не, ако нема врска, иде на турнир, взима 2 милиона. Ова е ментално, е сега добро, Джокови взима на 10 турнира, ове взимаат на 1, ама не е битно. Сакам да ти кажам, e-sport е сега профи ствар. Red Bull направи соба за играње и ги собира сите стримери од Twitch, ги вика, не мора да се подпишат за Red Bull. Да играат, да се дружат. Red Bull е бренд многу страшен. Се огледали ли тоа? Има серијал, мислам дека од Red Bull на YouTube, кај што се дешаваат онака цело време као ивенти у една хала, не сум сигурен каде, и као се дешаваат награди, да кажи го, турнири и такви работи, со водители од стримериве, и едно комплетно такво дружење, као комјунити, као куќа кај живеат, шо прават тантара мантара, го пратите тоа? Јас почнав да го гледам и не го прекинат. Гледам дека имаат official streamer house негде у Тексас или не знам каде, така у Тексас беше, да, у Тексас, онаква направена профи. Да, и ги викаат, им плакаат, паат смешто и све, и у стандартните стереотипи... Гаранти, нас не викнале, му успамни одишел мел. Да, да, 100%. По кокошко. Окей, кој више збориме за Дота, да се префлеме малце на Хардстон, на Heroes of the Storm, или немавме ништо за Heroes of the Storm? Устали постојаме, постојаме. На Valve Steam контролерот изключи официално, PS9, 99, ќе кошта да го купиш, можеш приоритет да направиш сега ако сакаш,
контролер го имаме покажено да се е 3 или 4. Да, да, убаво изгледаше ова што го правиш он. Шо играше Sky... Кажи, а како си каше бава изгледаш? Отлично би мене ми личи, само како... Сиди Skylines. Како ги се... Много убаво изгледаше, вака, ама... Знаеш... Верувам дека е профи. Верувам. Не би правили они таква глупост, знаеш. Не се они Razer. Razer, знаеш, направи глупост, 100 работи направи. Ей, пачко ова, ако го купиш, Body Gamers и 30 пути они, знаеш. Мали тастатури со аналогов да, со страни, да, не. Ова, верувам дека е добро и верувам дека работи. И за тие луѓе што користат лаптоп, ама, шо, знаеш, им треба контролер... Крос платформ или не? Само за PC? Не, PC. PC е, ама... PC е Windows, Linux... Да, Windows... Добро, да, PC, не. Steam, да, имаш да, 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 не. Возможно. Сигурно ќе можеш на тази... Добре, него друго сега да ви кажам ја, која бепме муаветот дека Valve им ги собира парите на луѓето како што треба, тоа што им дава многу за возврат од нивната игра, има една друга компанија што почнува ги взима парите како што не треба. Сега Данго ќе пушти трейлер да видат сите што се дешава, што е работа. На Алек Вон. Алек Вон, се уште е многу рано да се збори за тоа, затоа што уште е онаков нај лик, румор, слеш невистина. Како новиот iPhone, да, кој што као е листатија. Да, да. Wow. Као новиот iPhone. Ќе почекаме до следната година и до следната недела. Извини, ќе видиме дали е све тоа точно, бар нешто од тоа, па ќе имаме детална анализа на тие. Здраво, ExecutFix. Овај... Ја мислам дека пошто ние имаме 36 епизоди ова ова сезона, 6 по 6 36. Значи 6 делено на 2 3, значи Half-Life, односно CS, како сега Source 2 делено да, на 6, 6 е 3, 3 и Half-Life, Half-Life 3 confirmed. Да. Значи тоа е тоа, мислам. Илуминати. Илуминати. Йокцето. Илуминати е само добро. Магни бронз бил. Ајде, ајде сега. Кај да почнеме? Ти се дуеш, брат, и викаш, ле, ой, кромаш, више не можам, ме гледам. Ми се деде тука оркава клупа, зашо не стаја Магни? И Близард вика, аха, има Магни. Сад ќеш да видиш. Сад ќеш да видиш. Кошта само 9.99. И сликичката ти се менја? Значи, само сликичката? Не, добре. Кажу е по 2-3 работи. Али Hero Power-от си остана ист. Али Hero Power-от е ист, само кога го стискаш... Има друга анимација. Точно. Тоа е чекиш, лупа ларвор, тоа е за точка 99. Е, тоа е за точка 99. Единствен начин кај што ова би можело да биде позитивно, е кога би наплатиле за лакви козметички работи, ама првиот бустер би го намалиле од 100 на 80 голд. Значи, шанси теоретски, никакви теоретски шанси, ти гарантирам со глава... Или... Нема шанс. Да дадат шанс 5 бустера со тоа. Да или се некој, деси. Или не, не, или, та, или да, например, да дадат 5 бустера да, или нешто така. Да дадат 5 бустера, сите ќе имаат Магни. Значи сите на светов, 5 бустера. Не, добро, сега разговараме за тоа како би било финансиски оправдано. Поетата нема, никако не е финансиски оправдано. Многу пари е, срамота е, срамота е, да наплакеш за херојчето да ти изгледа другачие. Не е нов херој, нема нови карти, нема ништо. Тако што 9.99. Срамота е. Тоа значи дека ќе кошта 1000 голд. Многу е. 1000 голд е многу. Execute, у кампови се брат, че оти едени сите. Многу е добро да го направат, например, како еден винг. Еден винг кошта колку? 6.50, 6.20. У овакво. Тоа е по-фер некоја цена. Ова е 6.20. Скапове. Да, бе, нешто е така. 6.99 не беше? Не. Не, по-малце од 6.99. Не, единствена логика ми има ова што ќе го кажа претходно, да го намалат, да ја намалат цената на оригиналниот бустер, пошто еднакако имаат проблемот со тоа дека нови играчи сега што ќе почнат да играат таа. Има тешко, нема тоа. Нема шанси, човече. Без тоа може да се реши многу просто, брат. Ако влезеш како нов играч, да ти даде на пример, не знам, 40 бустера, брат. Нормално да ги нивелира, да не се пуни со овакво, ама знаеш, пак да те напуни колку можеш. Тоа може се можеш малку види тоа ти исто како бустањето левел. Сега купаш вофи не те чека од први да левелираш,
Него ти вика, братче, еве ти 80, ти живеј. Ма ништо не ти помага ово, освен тоа што они заработуваат повеќе пари, а играта останува иста, значи воопшто ништо. Не, јас борам за како да се напре тој гап. Тој гап како да се напре. Многу пари. Мислам друго нема што да се каже. Стварно го зеде и сите се служуваме за тоа. Македонија 5-6 не прави мовец дека 100 голд 1000 голд. Што би 1000 голд? За шо 1000 голд да бе? Видал 1000 голд да може да се купи со голд. Не може да се купи со голд, тоа е работа. Не може да се купува. Тоа е работа, значи. Додека нема. Кога се Харстон Боб изгуби пред. Слушай, изви. Знаеш колку сега ми текна моментот? Знаеш што мислам дека е следен чекор на Blizzard? Да стаи шоп, ама онака акшен хаус у овако, да се шиткаат карти, дупликати и тако дали, и тако дали, за голд и за даст. Не, тоа би било ментално. Колко е кршта. Тоа би било, вана ги се деш. Ле, што ќе биде тоа? Фак. Ама да не врзуваат со Real Money Auction House. Не, само за значи, даст. Значи, само да можеш за даст да енчантуваш и да дизенчантуваш и такви работи. Имам вишак, доктор. Да. Го ставам. Уште боле може да се направи за со промена на карти. Барам, не знам, два легендари. Чите го на, Expander subscribe for 7 months in a row. 7 месеци. Ја имаше предходно 8. Браво, Довиарче. Браво. Спандер Мака, ти си брат. Педер тежок. Ти си педер тежок што во првиот месец не се сабскрибуеш. Да, само сеќаш. Да, да му се накачи. Па добро бе, не ти е ли странам бе, Довиарче. Не, секоја чест за човекот. Мислам дека тој ти беше и тебе на стрим меѓу првите луѓе соговорник, така беше. Да, Пандер е супер другарче. Ако знаете ништо? Знаеш ли, ние сега модератори на стим групата, он постира. Другарче, колку години имаш BXTX Пандер? Колку години има? Не знам колку. Не, ја никош не ги прашувам лични работи. Пиши Пандер колку години, браче, многу ме интересира. Ме интересира. И дали си машко или женско? Биди женско, те мога биди женско. Биди женско, биди женско, треба на помрест. Биди женско. Не, ако видиш, биди женско. Нема. Океј. А што остана тука уште? За Star Wars? Не, све поменав прешо. А да, Star Wars пушти ја... А да. Пушти ја... Трелјач. Игра, да. Сега. Спандер 30, а? 30. При една идеја имам да ти кажам право. Ај, пушти трелјар, пак ја дискутирам. Па тоа, дека е старо, значи па да го испоштоваме. Трејдерче, си пушти ја, играта е само за mobile devices, RPG е, као Diablo, си имаш карактерчиња, си цепаш, гирче, нели, тоа како си га изометрик, курс е 30 view, графиката е ОК. Ти ще перспектива ви. Да, графиката е ОК, не е ништо посебно. Милиарда пари микротрансакции. Добро, нормално беше сега. Сите што ја играли играта, да зборам тие фаците вика дека е окей, супер е, че изиграње. Не е онаква само, еј, старо си играм. Ради филмот, мислам дека ја не, а везе обработува супер прича, ја крш, не би, те старо се уништо и после што се пишува. Работа, да си живееме, да си работа. Окей, за мобил, да направат добра Star Wars игра, би било супер. За да нешто посебно, разбираш. Знам дека не сум многу голем фан на ова, така ми е малце. Окей. Види, ова се поише Star Wars игри ги скачат и купи, а вие ќе има, знаеш... Глупа си, и разводната работа, да нема. Ще се овако, да се засмеја. Много јако, брат, Fat Bastard да го стават наместо Java the Hutt. Да види, знаеш кај е Fat Bastard, така? Да, од Austin Powers. Шкодат. Да, Шкодат. Give me my baby back ribs. Да, много еше јако кога прдна. Бълеси го мириси вега. Ааааа, carrots. Don't you like the taste of your own crap? А чекай, како беше тоа? Не знам како го прдна, а на Бионси прдна у фаца. Чекай. На Бионси. А имаш уште нешто? Ама не ми текна кај шо сака да го изеде малиот. Имаше многу легендарни бебе. Да, се облишуваше да бебе. Да, гриме да бебе. Да, умрен за subscription и за follow му е Шкода. А, да, Шкода. Стресе. Со цицки, да. Окей, таман време за паузица, за мочење, за јадење, за пиење. Бидете тука, проверете ги сайтовите на Тихом, Анхоч, Сони и, како се вика, Геймон. Успат зирнете на Сито графика и на IT.com.mk, сигурно ќе најдете и таму нешто забавно. Одморете малце, слушнете малце драме бешче, одбројте назад 5 минути и се гледаме со ревјуата. Ајде!
И 36, ама со попусти со и со она што е од од значи од како се кажува од центар што ми даваат субвенции. Фати 20 и 6 и 9. Ево го цела. 25. Добро бе. Да, бе, добро, 20% попус ми даваат. Супер е тоа. Чиси да наточек. Фала. Добро личи е те. Фала. Да, да, убав. Уште да го возам се. Да. Where's the shitter? Ева, крепят хен, чокът, донки! Първата игра за денеска, дечки. Първата игра за денеска, дечки. Най-битната игра за денеска. Значи, после може да си одите дома. Че се, кое е най-битно да биде? Не, нищо не ми е битно дома. Абе, тебе не те, ама. Гейм та. Гейминг та. Трейлер виден кузне од кога, од пред 516 години. Hearthstone? Да, официално. Heroes of the Storm. Све е Heroes of the Hearthstone. Heroes of the Hearthstorm. Casual! Да. Casual! Шо е casual? Hearthstone, новата моба на Blizzard Entertainment. Трябваше да си играм вака, да се викам нака. Дота, се вика, да. Ма да, сликите што они ги пуштија на почетокот, кој што се вика како Blizzard Dota, условно кажано, беа скрос различни од ова што се вида. Играта си беше у алфа, ба, бета, си, тоа е тоа. Исто официјален релиз на втори, да, исто како Hearthstone, си ја пуштија играта, одма најавија нов контент, но прво да видиме што е играта. Класична моба, универзумот е целиот, значи мултиверс на споен на Blizzard, имаш херои од сите игри на Blizzard, нормално тие култните херои. Секој херој има по 4 абилитија што може да ги користи и едно улти. Нема айтеми, значи нема купување на айтеми во играта како класична моба, имаш унифицирано заедничко левелирање на тимот, значи од експириенс, од килови, од све. Киловите нема, ја убив 132, ти уби... Нема еден да е дно, а другите да се избустени, да. Знаеш, све си иде како што треба. Хероите се разградуваат на принцип на тоа што на одредени левели во играта добиваш таленти кои ги бустаат твоите абилитија постоечки или ти даваат да користиш други абилитија, како, например, Blink, не знам, и така натак. 6 имаше такви? А? 6 ниво имаше таленти? Не бе, 15. Не взимаш на секој левел или на секој левел взимаш? Не взимаш на секој левел таленти, взимаш на секој втор левел, или како беше, на трети, не, на втори, па на трети. Некоја така заебанци имаш. Да, има градација, не знам точно. Значи, стварно не знам сега точно, ме збуни, или е на секој два левела, или е на, значи, смеја збуди скроз. Не е ни битно на колку левела. Кажете како скобо таленти мајса, да помогнете и вие. Поентата на играта е шо на почеток, морам да признавам дека ми изгледаше многу банално и многу идиотски, тоа како го имаа направено. Хероите с размерот на мапата се малце по-големи од што треба, така ми изгледаше. Се дека не почнем да играм онака, да поиграм и да пробам да разберам шо тоа Blizzard пробуел да направи тука, а да се дистанцира од нешто што се вика Dota, LoL. Тоа е многу тешко. Така, тоа е многу тешко. Точно. И мислам дека направил три многу добри работи според мене. Првата работа е пошто entry levelот за да играш моба игра е многу висок. Многу, за разлика на пример од Call of Duty, да седнеш да играш, што има пушка и знаеш дека овде се пука и на VASD се иде напред, назад, лево, десно. Овде мора да имаш многу големо предзнање за да седнеш да играш моба. Шо се тоа херои? Кој абилити ги имаат? Кој херои со кој најдобро кореспондираат на мапа? Како си помагаат? Како се унифицира? Шо е моменталната мета? Што се айтеми? Што прават айтемите? И како иде темпото на разградување на еден херој?
тоа е светот да, да го знаеш, да го знаеш, за да седнеш да играш друг моба. Добро, седна не е дека е брат, толку дека треба не, да имаш сега признаење. Рачунај дека ти не си играл никогаш во животот. Не правиме муа бе дека ти овде, у Македонија, кај што све е пилотско, играше Дота 20 години од животот. Дота брат, кец правиме муа. Ама Дота за тоа се проби устари бе брат. Дота, више, ама Дота се проби заради тоа. За кој се проби? Исто, чекај малце. Дота жанрот се проби у свет. Okay, исто се... како Counter Strike, пошто беа брат по-прости од простото не, за простото. Дота никад не било проста игра. Брат, Дота... Нема, ама... че, нема врска, никад не било Дота проста е... игра и моба е најзахтевно нешто на светов што ти треба најмногу предзнаење за да седнеш да го играш. Луѓе што никад okay. не играле, фагеат маус и не знаат што okay, треба okay, да прават. Окей, окей, во ред, јасно е тоа. Дај кажи за импресиите што се дешава, јас не успеав да играм. Извадија играта од бета, во таква форма како што беше во алфа и во бета, мање више ништо не смени. Да, не баш, направија значи малце. Ништо, убација две нови мапи. Шо не работеш у мапичките ги? Не дека ништо... Мапичките се уваја. Не дека... има две мапи кои што се интересни, другите мапи се просечни at best. Таа со, речи го, со пиратите е супер. И рудникот е топ. И она со Dragon Knight-от. Рудникот е топ. Комбинација па таа е со... Таа е со пиратите, таа е со пиратите, да. Тие две мапи се стварно забавни за да се да ги играш, со оглед на тоа дека траат 15-20 минути партиите е супер. Пејсот е одличен. Моделот со кој што заработуваат пари е катастрофа. Не описува многу катастрофа, затоа што ти треба многу повеќе време да играш играта за да отвориш херој, него да поспоредува со League of Legends, он е пандан на League of Legends, ама е многу помалку поени заработуваш со партија победена за да можеш да го купуваш без пари. Добро, тоа е точно. И во основа, затоа што на тој начин гейтан контента, ти се навиш во ситуација кај што ќе сакаш да потрошиш пари за нешто кое што ја мислам дека се уште му треба работа за да биде стварно интересно. Ако они 6 мапи што ги направија до сега, само две се интересни, 6 се така, со светињата, со добро, пирамидите... Добро, не 7 мапи имам, нема врска, да. Не, само две се интересни од нив. Не, тоа, види вака, само две се интересни од нив. Е тоа е субјективно. Субјективно. Пошто на интернет некој вика не ми се свига пиратот, ми е многу голема, има многу за шетање, овие други ми се позбиени. Трет вика знаеш ова што е у моментов што иде сега, што е ова, она со Египет мапата, таа со обелисите. Да, обелисите. Да, но нема врска. Викаат не, таа па многу е не знам каква, има многу објектив за нејзе, многу треба да се фокусираш у поента да е тоа. Дека они направија игра каде што секој може да прави нешто и да допринесе во партијата. Втора работа, што сакам да ви кажам, темпото. Да. Нема даунтайм. Почиња играта и 15 минути не знаеш мозокот кај ти. Цело време ти правиш нешто. Имаше турнир на Twitch вчера и завчера, игра сите Twitch стримери, као сите. Ютубери, бе, јутубери, че си кој слага мама компанија. Да, бивши Dota играчи, бивши LoL играчи, ама не со профити мој, него, ај го раздигра. Кежо, бе, кежо, да се забавляме. Утакмиците за гледање беа екстра добри. Зашо? Затоа што таман си почнал да гледаш, нема даунтайм, фармин фаза, ваква фаза, онаква фаза, ома се степуваат, 10-15 минути се тепаат, завршува партијата, почне ново. Не разбираш? Хероите тоа, види, тоа се осекаше, ја тоа помеја гледам, ја не можам многу да седам на вакви игри. Се фаќаше да изиграм по 4-5 партии ладно, а Дота, шо... например, не можам, еднак изиграм и после сум изморен. Разликата е тоа што Дота, добрата партија трае 30 минути, оваа добрата партија трае 15. Тоа е господин, го кажуваш, главната работа што ја сликува таа игра. Heroes of the Storm е направена за луѓе кои што немаат време, да седнат и да учат како да играат сега Dota, што прават 120 херои или не знам си шо. Него е за луѓе кои што многу малку време имаат во ден, не знам, на работа се, сега сакаат да играат моби, за време на ручек, јадат сендвич и играат партија Heroes of the Storm едни против други. Пак ја кажам, значи, видите... За возрастни луѓе кои што не сакаат да го трошат времето. Видите, значи ние, оваа генерација, наназнат еден куп генерација во моментов, сме осакатени, условно кажам, значи, по наводници, осакатени од Dota и од LoL. Пошто тие се супериорни игри од тој жанр и они го донесува тој жанр. Ова, мислам дека не е проба да ги копира нив, за разлика од еден куп други моба игри. Ова внесува дечки комплетно друга механика, комплетно друга идеја. Освен изгледот и да речеме основниот концепт, добре, ова се трга драстично. Знаеш како ја да правим моба?
и Wolfenstein 3D беше first person shooter, и Half-Life, и Fallout е first person shooter. Ама сите се така е. Нашле у својот свет. Мислам дека тука, тука аналогијата е поразлична, мислам дека овдека комплетно значи ова е поише разлика меѓу Fallout 2 и Fallout 3. Не разлираш? Е толкава реално, ама... не е толкава, ама е многу голема. Многу голема. Освен изгледот, све друго е комплетно различно. Главната разлика е тоа што ова е objective based многу повеќе, значи само objective има и целиот тим треба заедно против objective да функционира, кај што во Dota и во League of Legends има многу поиндивидуален play. И тука воопшто не треба да се споредуваат едното со другото. Мора, на Кантер не се става ни едното ни друго. Мора да ти кажам, дека кога ги гледаш утакмиците, од сега гледав она Heroes of the Dorm. Аризона и не знам кој игра, некој од овие коледживе што се онакви утра најбоди у свет, со најбоди ученици и така натака. Има многу микро. Има многу. Има. Тоа како се позиционираш у тепачка, што фрлаш, како магите, значи... Тебе ти е интересна сега на почетокот која гледаш и мене ми беше многу интересна вчера да гледам, но дојдов еден заклучок. Интересно ми е затоа што ми е ново и се уште не ми е, знаеш, абсорбирано комплетно начинот на кој што пейсот иде на партијата, што конкретно треба да направат за да објективот го постигнат и да победат партијата. Ама затоа, за да биде стварно спектакуларно за гледање, како што се Dota и League of Legends, треба тие објективи да бидат по-добро направени. Значи, ќе малце бе, зашо, шо се, поентата е дека Dota се развиваше 20 години. За да стигне до тоа шо е, не е битно, не се 20, ама е ке се еме таја, кај е, 15 никога. Carry on my way, son, од Јасвилев. Нормално. Дарески, да. Нормално. Дарески, да. Само да ти кажам дека они направија игра што е баш easy to learn, hard to master, зашо? Затоа шо кога ги гледаш тие шо ја разбираат многу играта, алгебра, никаде. Се трудат. Барем и прават некои онакви невероматни моменти. Да, не се како во LOL или во Dota некои индивидуални килови кај шо ти се дешаваат чудеси, ама е многу близко до тоа. Со воведување на, константно воведување на нови херои, со константно менување на мапите, подобрување на обжективите на и постоечките и вставање нови мапи, ти можеш да направиш многу добра игра ако од гледаме, това. Ако гледаме... Тоа сега да кажам, значи има многу простор и уште кога, на почетокот кога излезе истиот момент го правев. Се гледа потенцијалот во играта, али од друга страна се гледа и до одреден степен мрзливост која што има како девелопер во моментот за да ја направат кога искочи играта да биде многу добра. Пошто они можат, имаат средства да го направат. Не сум сигурен, види, брат, са, малце Не сум сигурен дека е тоа точно. Мислиш они не ќе да направат најболи игра? Не брат, едноставно толку е кликерот. Мислам сега, да бидеме реални, се погодиле такви работи. Работа да јас мислам дека, овој тип на игра нуди малце поише шанса да во иднина се надградува, за разлика од LOL и од Dota, кои што освен нови айтеми, нови херои и твикови во хероите, мапата тешко дека ќе не одекиваат нови херои затоа што имаат неописиво многу голем пул од кој што може да црпа за да направат херои во Heroes of the Storm. Не, ама зборам и за и да немаат херои нема врска, зборам за овие други. Не, па работа да плаши мене во цела оваа работа. Hearthstone како casual игра им донесе многу пари, можеби ќе сакаат и ова да го направат casual, а треба да направат убава дискрепанца меѓу тоа што ќе бидат нормални играчи и тоа што ќе биде компетитив за да биде интересно за гледање. Ова не е компетитив, мислам дека е... Много говорим да ви вршите на мене. Нека стаат итеми у ход, тогаш и она ќе стане farming grinding fest, како сакате кажете го. Така да тоа е единствената разлика, а не обжективите. Обжективите ти се некој вид неутрален камп. Така зборувате на празно. Врска нема. Go home, you are drunk. Јас пивам пива, ама ти си drunk. Много. Знаеш. Много, много. Значи... Океј. Мора секој од нас, секој од овие овде, да седне, да ја изигра играта. Точно е дека ти требаат 20 месеци за да ги купиш сите херои само со гол. 900 евра треба да платиш. 976 долари коштаат сите скинови. Е. 900 и колку евра долари коштаат сите скинови и сите купиш Титаникс. Точно е тоа. Ама ти можеш да ги купиш за без пари. Можеш. И картите у Hearthstone коштаат
350-400 долари за да имаш све. Нели, да си спремен сите декови да можеш да си ги бачкаш, да си ги правиш. Па ја играм година и пол или ти играш две години бесплатно и ти имаш... Добро, не, Арска, да. Добро си почнал, okay, бе, да, да, да. Па како, така ги си искрафта, Силванева, Бонева, Овоја, Ной, Рагнарос, Магнарос и овде исто ќе биде. Значи играта си нуди момент дека можеш да играш бесплатно. Глупо е што ти треба 10 херои да ги поседуваш за да играш ранкт плей. Еее! Чекай малце! Ја на почеток, кога го видов тоа, реков, чекай, шо е на вас? Нормално ли сте, бе, цел свет игра? Не! Они убаво сакаат да те натераат. Игра е 4-5 месеца, играта игра е кежуал. Без на мајка ти, на сестра ти, детекто е Дота и лол, какво е комьюнитито? Кежуал, бе, брат, влагаме, играме, куреваме, дали, бубене, не изгубене, ништо не добиваш и не губиш. После, секако ќе собереш ти за 2-3 месеца 10 хероја, ефтини, по 500-600 голд не е битно, по 2000 голд тамо, 3000 голд, колку се најефтините херои, и си играш ран. Ем си ја научил играта, ем си се потрудил, нели, да купиш херои, па си ги бачкал тие, па ова... Тоа е, брат, тоа е, види, тоа е многу субјективно, тоа ти така би ја гледал, например, да. Математиката и метафизиката на играта. Други луѓе, например, идат на... Различна варијанта, на различен, на различен концепт. Не поради тоа што играм, но тоа е добро ствари. Моделот нив не е тој кој што е моделот. Значи, прекрасен начин за правење на пари. На страна од тоа дека сум фан на играта. Еве ти се. Ти фан. Инсталирај на играта, еве ти апсолутно се што можеш да имаш. Добро, имаш да работи на располагање. Не, и во тој момент панатака ти ја учиш играта како што сакаш да ја учиш. Добро, брат, пак не морам да инвестирам пари и да инвестирам време во нешто кој што може би нема да ми се свија. Пак споредуваме работи кои што се тотално различно. Фритот нема да споредуваме, не механички. Реалността е дека јас во моментов екипа што игра HOTS немам. Дота играат сите. Во Македонија, Дота и LOL, вау! Спориме, објективно ако ги гледаме работите, Blizzard успеа да се дистанцира од жарнот и да направи нешто што стварно вред. Гебра 97 се пушта иначе. Еј, срска душичи. Да. Еј, доста збореве за Хоц. Да, бе, да. Хоц е боле од Дота и од Лол секако. Много, така да, много боле е свет, така да сте го обисуше, негови компанија на свет. Но дека не направите рап за Лол и за Дота, не се воопшто алчни, значи фритопли моделот име, негови компанија на свет. Ја те разбрав. Окей, okay, идеме дали. Ќе ја скукнеме хейтерот, мислам дека. Да, ќе скукнеме. Да, требаше да им кажеме сега. Требаше да правиме рецензија на хейтерот. Тоа, ако се сеќавате, устари не се сеќавате, пошто го пуштивме оф програма, една игра во која што ултра брутално се тепа и се убива и се... Онак, мислам... Две реченици можеш да им кажеме? Хейтерот е забравен да се стрима на Twitch. Да. Игра, што е многу глупа. Значи, овака невероватно клупа и не треба да игра никој од вас. Толку. Никој. Еве, ако не ми веруете, гледайте го, гледайте. Царо, бе, леле. Шо, бе? Сакса, како си каше? Сакса, бе, трети во Европа. Ајде, лапај се, покажи го на сите. Да го видите, сите. Да, да е кај сме умовет, код смот. Еве, дечко од Свети Николе. Шо преш, бе, даре? Ништо, глупости, бра. Сиевам. Глупости, бра. Сакса, трети во Европа. И меѓу другото со Парио. Да, меѓу другото и трето со Евра, затоа што Европа е најкомпетитивната оваква. Прво свет, второ Европа. Не е ни битно. Битно е дека хейтерот не треба да играте. Да не пушти дредно. Има да не кефно на анимацијата БТР. Многу е добра да. БТР. Само треба вака да иде нека. Ако како ќе научите да свири како се? Како а Сакса од каде е Сакса? Од Свети Николе. Колку години има? На Гоблинче му е другарче, мислам дека 17 години има. Сакса, брат, знаеш што треба. Другарче Сакса, другарче Сакса. Се труди со тие Power Rangers, со Mau Rangers, некако да стапи. Здраве Боже, кој ќе остариш, кој ќе остариш. Ја многу сега, ја го реков на Гоблинче, па што е другари со татко му и другари со детето. Ја многу би сакал, значи ќе му помогнам, се што треба, е официално и тука го кажувам, да му направам да почне да стрима човекот, да го гледаме како игра, па што си трет во Европа. Мислам дека е доживување на. Ја мислам дека дечкото ќе се разбуди после 4-5 години. Како ги тепа денди компанија ги треска од земја. Значи единствен услов за да прави пари од Twitch му е само малце да гугне на англиски, ништо друго. Да си со толку MMR како умрен така, ќе заработува без никаков проблем. Апсолутно. Пошто него вишу дота круговите го знаат, он знаат кој е, како може да ти трети да си да не знаат кој е. Знаат сите. Ја мислам дека дечко да ги се разбуди околу 25 години и рече, човече, јебате, па на што ги потрошив јас години ве најубави на глупости и може да се рокне. Окей,
Значи, дирнете ако сакате да видите хедер како изгледа на Google, онака, мислам... У сега случай, да, мабето, беше дека е много е храбро и много е онака различно за све. Идеме дали. Дредноут. Дредноут. Значи, Дредноут е малце по-лоша от Heroes of the Storm. Пошто Heroes of the Storm, значи целиот концепт за Heroes of the Storm е ствари дека Heroes, значи разликата не е како, знаеш, не е Dota и кажи го и Dreadnought и LoL, и глупости. Значи Dreadnought е ок, али брат, тоа не never mind. Ова е Dreadnought, а? Да. Dreadnought е флаер. Како да ти речеш? Не, можеме да почнеме од моментот за зборавме со Бобо дека одеше трейлерот дека многу сакам таков дизајн на вселенски бродови, такви напумпани, убави, направени на джиджани и ово, оно, такви ствари. Да. И се налепивме на, на овахвата. На, мене, ја ти кажам, мене најбољи дизајн ми имаат бродовите у Star Wars. Стварно. Ја не би сакал да живам на Сатурн, ако е волку лоша графиката. Шо е Дредноут? 12 на 12, огромни роботи се пукаат. 5 на 5. Ами имаше 12 и 12 презентираа на... Да, ама не знам дали ќе постудиме одору. Бродови. Огромни бродови, значи мадер шипови кои ќе искачат од нив помали бродчини и така далее, се тепаат у арена... У мап. У мап. Фактички ова е, пошо World of Tanks е сега най-кул у свет, има светско првенство за 150.000 евра и така натака. Ова е и направија World of Warships, што by the way е, изгледа по-добро од World of Tanks, значи изгледа по-добро. Пошо, тоа имам долго... Бета, уште... Не, не, уште и тоа бетата е онаква, јас и се утепав од молење да најдам ключ, нема шанси, нема шанси, значи, да. Никакви. Сакриел игра многу. Нели World of Airplanes пробаа да направат, ама тука летање, вамо тамо, не им успеа. Бат, овие пробуваат се да го ископираат истиот филм, само со многу големи бродови, поделени у неколку класи, нели, на... Овакво, имаш, не знам, хилер, снайпер, хеви ганер, така? Да. И имаш едно што е као корвета, у принцип, мало брзо бродче, што маневрира многу по-добро. Што не е мало, кога скопи е. По принцип, е, знаеш како, односот ти е Destroyer и Millennium Falcon. Да. Тоа е некој соотнос. Секој брод има по 4 абилитија што можеш да ги активираш. Се прави избор на 4-те активни абилитија пред партијата. Ве пушта у простор што е, не е битно дали е мапа на планета, зборам на површината на планетата, или надвор у нешо... У орбита. У орбита. Мапите ми се супер средени, иако мислиш дека изгледа накво празно нешо, нема врска, ти Asteroid Fields ја играв и таа една што беше доле као нешо на површината да, на планетата, као нешо. Нешо, да. Многу добро ми се средени мапите и многу е интересен начинот на кој го имаат направено тоа дека шо е финтата, сите збореа нема да има скил затоа што се ласери и ракети што точно гагаат таму кај што ти го ставаш мишел. Ама кулдаунот? Ама, шо е финтата? Кулдауните се фактички the tricks of the trade. Да. Кога ќе ги искористиш, како ќе се позиционираш, пошто, нели, Starward ти е топовите што ти се на страна не пукаат никогаш напред и така натака и како ќе ги искористиш скоковите што ти се лимитирани по мапа. Можеш да направиш хайпер джамп и да скокнеш од едниот до другиот крај на мапата, ама не секогаш, не знам, можеш да го направиш на пример според кулдаунот 4 пати во една партија. И многу дава на тоа како се игра играта и како се адаптираш на секоја ситуација. Значи, има многу што за размислување и има многу тактика. Второ, изборот на бродови ми е многу, многу битен. Пошо, тие што се снайпер бродовите, што прават најмногу демидж, фактички инстант им гагаат проектилите, позиционирањето нивно и големината не ти дозволува ти да идеш само и да цепиш. Не може. Можат сите да ти изманеврираат и да ти избегаат. Знаеш,
Корветата е, например, многу добра, пошто се движи многу брзо низ мапата, многу побрзо од другите. Му умира деден удар. Фактички ти многу треба да знаеш како да маневрираш. Може да скауташ со нејзе да се поставуваш. Точно, ти има и стелт. Пошто секој од нив се разликува толку многу, возможува многу различни комбинации да се прават. Не сум сигурен дали можеш две корвети да играш или, не знам, два снайпера или шуи да било, што можеш да правиш комплицирани работи кои што не е секојаш иста, не е секојаш керри, джанглер, супорт, не знам си шо, него има комбинации кои што можат различни да се прават, кои што функционираат многу добро. Графички изгледа фен. Да, и многу се испостави дека луѓе сакаат да играат вакви игри, знаеш? Абсолютно. И War Thunder, и World of Warships, и World of Tanks функционираат беспрекорно. Имаат многу добар модел. Играш како Hearthstone. Mm-hmm. И заработуваш in-game currency, апгрейдите и продовите ги купуваш со in-game currency. Да, многу треба да играш, ама имаат ефтини пакети што ти дозволуваат одма, например, да скокнеш неколку тиера на бродови. Mm-hmm. Знаеш, пример за 20 евра можеш да имаш одма втор тиер или трет тиер на брод, што е многу добро за ти за 20 евра да седнеш и на ваква игра да играш колку толку компетитивно со тие што играле 6 месеца пред тебе. Mm-hmm. Знаеш, тоа не е ништо страшно, пошто цените се ниски. Да, за да имаш ултра мега гига пакет со све отключено со ова, со она кошта 150 евра, а тоа не ти треба. Знаеш, и мислам дека ова има многу добар потенцијал да биде онаква игра како што се World of Tanks, не толку за компетитивно ниво пак, пошто е многу помалку стратегија има. Да, минало кога ја правиа презентација, да, тоа беше пред 2 месеци некада прилика, 2 месеци некада, кога што ги собра сите стримери и играа сите заедно. Беше многу забавно за гледање. Со оглед на тоа дека они не знаеа што да играат и во моментот импровизираа на лице место комбинации некои што може да ги прават. И без разлика што делува споро на почеток, кога ги видиш колку споро се движат бродовите ласерите, летаат, има толку многу убава динамика во цело ово. Да, многу е погодено, е птен добро. Исто како во World of Warships, многу им се добро про... Последното. Писи. Ова е за писи. Само за писи. Ова е само за писи, многу добро им се направени тоа. Крвот на параболата, да, на не знам шо, проектили, летаат, дистанции. И брзината на играта, и самото тоа е, шо викаш, многу добро избалансирано, да, и добро изгледа. Да. Много е добро изведен скелот кој шо ги имаат направено. Така. Морам посебно да дадам значење за оваа игра, звукот. Како се направени ласерите, ракетите, ударите, да, штитовите, се е направено толку добро звучи, го чувствуваш, нека ти го гледаш бродот од позади, ама чувствуваш све што се случува околу тебе, е многу во. Гурец, како ја гледа игра, не му се вирува. Че се пукнем в глад, како што продолжам со гледање, ми да се пукнем. Ако пуштам, брат, World of Warships, и ја така серев на почеток, леле, ова World of Warships, нема шанси ова да го играм, види колко е глупо, леле, па аутопилот, па он нешо пука тамо, па гледање, брат, 2-3 стрима на луѓе што стварно играат. Викам, ова мора да се најде бета. Дако пиштот, можна веќе беше да ги издачам от фактура да се прстам. Мора да се најде бета под хит. Не збори дека имам пиштот, значи им кажеш дека имам пиштот. Секе знае дека... Next. Умбра. Дека имам пиштот. Дијавло 6-ката да се појави... Ова е стварно Дијавло 6-ката? Појефти на малце. Дијабло... Све шо мислевме дека нека Дијабло ќе биде, се појавија некој студија таму, не ги ни знаеш дека постојат, прават Path of Exile, еве ги овие французи весеа Умбра, значи Blizzard со Дијабло Катанга, разбиеш? Им требаше 2 години и една експанзија да средат играта да направат интересна за играње. Овие уште у старт имаат и бони идеи. Да, и ја исто. Све мислам дека нешто ќе сменат радикално, знаеш. Прво, CryEngine. Второ. Не бе, Unreal. Ова? Ова е CryEngine. Unreal. Unreal? Unreal. Не бе, грешка си, другаче му е. Сварно? Грешка си, бе, грешка си, ова. Че да видиме, Умбра? Јас мислам дека грешиш. Unreal. Умбра е Engine. Умбра, PC, Linux.
Да, го и на Kickstarter беше. Пиши Engine. Engine. Ти го найдем. Engine. Find Engine. А? CryEngine. Engine говори ли към ясно? Чува, не лиши на Unreal. Може лиши на Unreal 4, али... Да, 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 да. Аз ве мисля на Unreal 4, извини, да. Не, грешка си. CryEngine. CryEngine. Оптимизация е невероятно много добра за толкова много Early Access, защото беше на Kickstarter бара 250 000 или нещо така, за работи е доста. Да, бе, собрано от мапари, защото е онлайн, онака и презентацията е добра и да. Све. Кажи нещо за игра. В моментов нема що много да се каже, защото в моментов то, що ги има отпущено е само proof of concept за това дека енджинът функционира, дека вака ки изгледа, дека физиката ки биде. Ще ги изкористят максимално физиката от край енджина. Ама за механики не зборят нищо. Не, види вага. Како не зборят нищо, кажа две-три много интересни работи, що мене, и що не сме ги видели дека постоят от демото, не ги нема, неколко покажа. Първо. Детекте. Ооо, е! Имаш Open World, као Skyrim. Добре, шо да. Ти е отворен цело време и ти во зависност от това кой левел си, натака се движиш и така го изтражуваш светот. Можеш да залуташ и не знам шо, шо е много интересно. Друга работа е дека го прават она сите елементи да кореспондираат еден со друг, вода со струја... Меджика, така. Трета работа е дека ти левелира карактерот и ти добива некоја си супер архаик, арк форма, не знам шо, и дека нема левел, и мислам нема класа. Имаш само три ресурси у играта, стамина, мана и хелт. И сите три се левелираат во зависност од тоа како ти и кои работи ги еквипуваш и како го играш човечето. Да. Кои работи ги користиш, кои маги и така натаму. Шо е много окей, пошо одма си правиш нешто што тебе највише ти фаќа око за играње понатака, што мислиш дека ти е најлесно. Можеш да крафташ оружја со тоа што го правиш изгледот како ти сакаш. Значи имаш уникатни крафтани оружја. Имаш хаузинг, си правиш куќа, што ќе ти биде као base of operations во тој open world, каде што си, фактички, тоа ти е еден голем чест, као Диабло. Кај што си ставаш работи што ги наогеш, имаш све за крафтање и плюс можеш да го менеш изгледот како екстериорот, така и интериерот. Wildstar. Wildstar фазон. Ништо добро не се работи, што механички го менуваат, тек што не приближават. Да, аз мисля ги кажа да дека ништо ново нема. Ама многу допринесуваат за да играш ваква игра и да ти биде интересно. Да, ова си ти работи кои ќе ги избориш и user experience. Имам чувство дека... Ќе треба време да помине за ова да стварно покажа точно што ќе биде, како ќе биде. Пошто во моментов ако има... Че зрената? Шига? И онлайн, и сингл плеер. Секи има, да. Да, ќе имаш и кооп да играш, и стори мод, и ќе можеш да ја играш и као ала Диабло, just farming and goofing around. Значи, секогаш мораме да ги споредуваме меѓу себе игрите и да ја спомнеме Path of Exile во цела оваа ситуација и пристапот нивни на начинот на кој што го градиш карактерот. Точно, само што... Што е ново, значи тоа го однесе екшен RPG жанрот понапред. Ова може би е по-добро од тоа од Path of Exile, може би, пак ја кажам, затоа што ти дозволува енормно многу голем број на комбинации и билдови што можеш да ги направиш, доколку стварно го направат така. Опа, ци! Рампара, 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 рампара. Ово е заслужена сега цел промоушен да го направим. Expander, ти праша дали зборевме за Incredible Adventures of Van Helsing? Не, ја избрав Umbra, затоа што мислам дека многу повеќе допринесува во самиот жанр. Инаку, Van Helsing е супер игра за играње доколку ја купиш од Замунда. Значи, за Мунда идеш таму, даваш колко е таму, 200 лири и си купуваш Ван Хелсинг и значи, окей играта, јас ги играв и првиот и вториот дел, мене ми беше окей, не ми беше ништо боља од Диабло. Нека синглплеер искусството беше супер, а имаше само синглплеер искусство, завршеше. Беше направена вака играта, оваа графика, знаеш,
интересен сетинг деше од Лондон, Лондон, она, но мислам дека Умбра е, е по-добра опција со тоа што Ван Хелсинг каже да играте одма. Паци стрима, стиснете му фолоу, да го поддржиме човечето. И сабскрајба. Знаеш само што, тоа ние може малку да продискутираме на страна од, од игрите конкретно. А, додека го збориме ова, си викам, зошто се појавиат толку добри игри а, као Диабло, а пак со Диабло ги споредуваме овакото. Не е дека Диабло беше прва игра или дека нешто. Диабло дека... беше прва игра? Не, не, не. Не беше, не беше. Диабло не беше прва игра беше... од тој тип? Беше революција, беше дефинитивно најдобра. И сега се викам зошто сега, зошто сега уште се уште споредуваме со Диабло и зошто јас и едва чекам, тоа што спомнавме сега, едва чекам да изиде Диабло за да ја играм. А не се запалив за ова или за претходната дека нешто кој знае што ќе се дешава. Не е дека сум Blizzard фан, тоа више го изгубив тој епитет, пошто не сум веќе фан стварно на Blizzard. Али мислам дека дека носи Warcraft мајца во момент. Да, само ваме собира се за се. Мислам дека Blizzard многу добро ја продава приказната. Јас од Blizzard очекувам уште една трилинг приказна која што ќе ме води нададе. Од ова, например, не сум сигурен. Да, не, пошо... Не, што, знаеш, знаеш... Они ми дават геймплей, ми дават, ама нема лор, нема подлога, знаеш, нема некоја, некоја длабока прича да, која што ме држи. Значи, Blizzard толку многу добро ги направи старите продукти, збориме, Diablo Quest 2, StarCraft, Warcraft 3, 1, 2, 3, што сега на база на тој лор и на тој свет што е поставен таму може да ти продаде говна како што се деси со Диабло 3. Значи, не е екзекјут, не е дека прва Диабло, имаше пред Диабло и други такви полигонски игри, ама Диабло тоа го крена на едно друго ниво. Тој беше првата мисла што разборевме и втора мисла, знаеш што ми текна, колко би било јако брат, контентот во Диабло и во WoW да не се најавува. Значи идеш, експлоринг, правиш вов, правиш, трчиш, одинаш, нова инстанца. Немаш поима што се деша. Влагаш... Многу време помина и многу од луѓето престанаа да бидат хардкор геймери, се препрнеа у хардкор родители, работници и све, и тоа некако го изгуби моментот. Пред 10 години тоа ќе беше најако у свет. А мисли, ја ба мислам дека сега ќе крене малце на однака, не. Знаеш, не знаеш кај е, не знаеш што е. Нема ни мислам, да ти се верува колку од луѓето што ги играат тие игри, играат само за да дојат до крајниот левел. До крајната, да, да, до сингл плеер. Сингл плеер е сингл плеер. Ти текто е? А, фармат. Да, знаеш, фармат, да станеш најголи. Така се стана најголи. Тоа си размислав у ствари дека, може би толку стана, види, мислам самиот момент, више пола од игрите не излагаат од бета, пошто не им се исплати. Знаеш, не го пеналат гъзот на критика, не го си викаат извинете, бета е, бета е, бета е. Не го нема пишено правило за што значи Early Access и колко време ке трае Early Access од пири. Затоа мислам дека како еден куп од работите, не знам, ретро мода се враќа назад, не знам, звонарки очекувам за две години да се вратат, пак да се носи фотографија, филмови, такви работи, знаеш, влече се на ретро, на музичен, но, мислам дека ке почна се користат стари механики, стари добри техники што ги имаме видено, а кои што се веќе заборавени и стуркани благодарение на овие ствари. Па да, пошто ако продолжи ова вака со мас продукција на шит од типот на една франшиза да трае 30 години и само да се прави за тоа што се прави, не за тоа што треба да допринесе нешто. Конкретно правам мора, нели, Ubisoft, Ubisoft, Activision, EA, што прават со FIFA, со Assassin's Creed, со Metal Phone, да, не бито. Иако имаат по една добра игра, ќе се деси 3 години, ама они за 3 години имаат 3 игри, не? Ама затоа има позитивни примери од Kickstarter. Ига Vanya со Bloodstained, Shovel Knight, што беше на најдобри игри 2014 година, кој што се вакет на тие работи. Тоа го кажем ако пример. Знаеш, затоа е тоа клуб. Малце на суштината, малце на суштината се враќа. Овие што имаат толку пари, не ги користат парите за добро да направат. Него само да направат поише. Исто знаеш што мислам дека, исто знаеш што мислам дека, мислам не сум сигурен за ова да го прогнозирам. Ама толку стана се мултиплеер и ендлес гейминг, процедурално генериран, да, не знам си што. Да, мислам дека за некоја година ќе се удри повеќе на добри синглплеер причи или мултиплеер, ама со крај. Не, има све ова што го збориш, значи пазарот е толку голем и толку многу работи се прават што има на мултиплеер. Тоа е иднината.
Нема бе, брат. Процедурално генериран контент. Ама реал процедурално. Профи. Не сега. Опен ворлд. Што значи? Секогаш ќе постои пазар за линеарни приказни што ќе се шуваат на Не е проблем тоа. Не е проблем што. Тоа не е проблем. Апло, апдейт на Firefox. Поентата е дека многу долга долга тема. Ептен. Поентата е дека тоа е единството. Да направиш нешто што само сложувам, ти си живе. Се сложувам, ама ри, ама тру, ама тру. Да не биде сега знаеш као open world, а не open world, брат, имаш граници. Така тоа е тоа. Види, Blizzard си рекоа, дечки, видовме дека посрав миграта со Flying Mounts, овде дека нема да добиете Flying Mounts. И точно е тоа, брат. И се супер, имам 90 Flying Mounts, ништо да... Без разлика, Warlords, која ќе се шеташ таму, ќе си добиеш, брат, че на... Да, без иначе, да, за умо си кажат и за single player гледаш има некои што не се даваат. CD Projekt Red, Witcher. Ако не сте ја играле, немојте да се заебете на неја играте. Па дури, дури GTA, да се заебете, знаеш. Па GTA ја продолжуваат, мултиплеер, хайст, мајст, не бе, овие само синглплеер. Да, да. Добро. Филм. Дечки, пишете ни за следната епизода, сакаме да направиме еден мешап, дали за следната, дали за понатака, здраве Боже, од добри моменти што ви се допаднале вас во GG, не знам. Боба кај што направил лапсус, Данко кај што дошел пијан, јас кај што не сум бил тука, знаете, такви дешавки. И за да ни помогнете да направиме, нели, знаете како Мелита што прави на крајот на годината со кучиња, со мачки, со ова, со на смешни моменти. Епа така, ние си Данко направим, со Боба. Со Данко, со ова и со Горас. Не, и Горас која не е тука. Да, јас со Данко и со Боба, Мелита со кучиот и со мачот. Кој не е напред таа монтажа, целот тема, нема тука и само ја и Боба. Горас која се излигали, да, сами текни на тој момент, така беше. Да, не, тоа вика, тоа... ја инсталирав кецот. Зашто? За Вичер. Кецот е... Катастрофа е. Тоа е, много е далеко. Тоа е кога да земеш сега да гледаш Supernatural Братот прва сезона, мислам... Не, ама, не, те молам, иди на YouTube и гледа некој друг како играта, не играйте. Овие работи што ни ги пишуват, еве го сега, кажи го... кој не пиша? Данчо, Експандер, пишете ни ги на YouTube, за да ги имаме логирано тие коментари, многу ќе ни помогне. Чек, затвори седмица, идите. Да. Дечки, добра ноќ, Данко, Бобо, фала што се дружевме, ми беше чест како и секогаш. Благодарност до T-Home, Manhoch, Sony, GameOn, Citografica, IT.mk, не забравяйте на IT.mk подкастот на Радиомов. Читайте добри списания, добри книги, добри текстови, бавете се со што помалку политика и со кретенисување и не забравяйте да ширите љубов и джиджи меѓу роднините, пријателите, а особено помеѓу четвртите и петите вратучетки. Добра ноќ, джиджи се одјавува, се гледаме следниот понеделник. Најверојатно ќе имаме уште Друштво Плюс. Чао! Squad.